Као и секоја вакцина, и оваа вакцина може да даде несакани реакции кои што се локални, од типот на црвенило, на оток, на болка на местото на апликација, може да имаат и некоја малаксалост, може да имаат и болки во мускули и зглобови, меѓутоа сите овие симптоми се само ограничувачки и после неколку дена по примање на вакцината исчезнуваат. Вакцината повеќе од негде околу 20-тина години се користи во светот и не се пријавени некои сериозни несакани реакции.